Обезбедување на поголема конкуренција при откупот на тутунот преку ангажирање на повеќе откупни фирми, намалување на бројот на класите и повисока државна поддршка за производство на тутун се главните новини кои владата ќе ги спроведува за новата тутунска реколта, истакна премиерот Зоран Заев при денешната посета на Прилепско. Мене ми е важно заедно со владата да продолжиме во трендот на продуцирање, на зголемување на побарувачката за тутунот. Тоа значи дека мораме да отвориме нови перспективи за тутунскиот комбинат. Тутунскиот комбинат ќе има своја иднина преку тоа што ќе се отворат постапките за негова трајна трансформација, каде што ќе зголемиме и количините на откуп, но и на количините на финалниот производ. Драго ми е што влегуваат веќе нови компании. Фирмата Мисиријан од Грција е веќе нов склучувач на договори кои што ќе почнат од март. Тие отворија веќе фирма Мисиријан Доел во Струмица, ќе откупува и во Струмичко-Радовишкиот регион, но и во Прилепскиот регион. Што значи тоа? Тоа значи зголемен број на откупувачи, зголемена побарувачка, која што во просек ќе ја дига цената, односно на крајот на денот поголемиот дел од заработката да останува кај тутунопроизводителите. Важно е да се обезбедат перспективи за македонското тутуно производство со гаранции дека поголемиот дел од заработката ќе остане во рацете на директните производители. Наскоро ќе започнат преговорите околу новите откупни цени, но државата е таа која што треба да обезбеди можности за поголема продукција, напоредно со поголема конкурентност во делот на побарувачката на македонскиот тутун. Она која што ќе претставува јавна дебата заедно со стручната фела е како да ги намалиме тие разлики помеѓу класите, но најважниот дел е како да продуцираме зголемена побарувачка на тутун од откупувачите. Тоа значи прво самите постојни откупни фирми да имаат дополнителна побарувачка, но и да донесеме нови, како што веќе доаѓаат во Македонија. При една компетитивна, конкурентна фаза, сите ќе се натпреваруваат кој да го добие тутунот. Ако при ваков натпревар имаме исчекор кој што сите ќе го очекуваме, тоа ќе значи на крајот ефект дигање на просекот на цените за тутунопроизводителите. Оваа цена која што сега е постигната е 209,5 денари. И не можеме да се пожалиме. Секој пат можеме и повеќе. Тоа е вечна борба, но се надеваме дека навистина ќе ги следиме пазарните механизми, државата овде да асистира и да помага секогаш кога ќе се случуваат турбулентни периоди, но мене ми е драго што навистина квалитетни пари ќе останат кај земјоделците, за да можат да одат и во проширена репродукција, а секако и да водат грижа за егзистенцијата на своите семејства. Според претставниците од тутунските здруженија, откупната кампања се ближи кон својата завршница. Откупени се близу 18.000 тони тутун, а преостанатото производство од околу 5.000 тони тутун доправа треба да се преземе од Прилепскиот дел. Моменталната просечна цена изнесува 209,5 денари по килограм. Законскиот рок за крај на тутунскиот откуп е 15 март 2018 година.